Собраниски задкулисни игри за законот за употреба на јазиците. Спикерот Тала Џафери на брифинг со новинарите најави дека законодавниот дом нема надлежност да ја оценува уставноста, бидејќи за ВМРО-ДПМНЕ тој е неуставен. Не е веќе предлог, туку закон, рече Џафери. Извори во собраниските служби ова го толкуваат како можност 35.000 амандмани да не бидат разгледувани на седница. Од ВМРО-ДПМНЕ го повикаа Џафери да размислува во друг правец, а не да го крши деловникот. Секој пратеник има право на амандмани, бидејќи сите се во согласност со забелешките на председателот Иванов. Контра Џафери, тој е предлог, ќе стане закон кога ќе биде објавен во Службен весник. Нити постои институција или функција која што може да забрани или да одземе право на собранието да се произнесе за поднесените амандмани или поднесените закони од страна на пратениците. Ако тоа се случи, тоа би било целосно погазување на Уставот на Република Македонија и на уставниот поредок. Тоа ќе е конечно сгазување на функцијата на собранието на Република Македонија. Господинот Џафери има тешка обврска во овој момент и мислам дека ќе остане на ниво на задачата. Се надевам дека ќе остане на ниво на задачата да не влезе во таква политичка екскурзија која што нема ништо добро да донесе нити за Република Македонија, нити за било кој нејзин граѓанин. Додека трае надмудрувањето, спикер ВМРО-ДПМНЕ на двор пред зградата, граѓани се подпишуваа против легитимитетот на оние кои работат против нивните интереси. Тогаш ќе се направи уште поголем раздор меѓу македонците и албанците. Затоа што не можеме да комуницираме, на кој јазик ќе комуницираме. Ова многу подлабока криза ќе створи, а не е добро. Не е за добро. Инаку спикерот Џафери упати и апел опозицијата да размисли, иако има сенс за процесите и за државата, да се премисли и да не го блокира собранието. Најави дека има и сила за расправа од 6 месеци и од ВМРО-ДПМНЕ со апел законот да се повлече. Собранието не е блокирано, бидејќи тогаш ќе поднеле 350.000 амандмани. Џафери во секој момент може да стави на дневен ред нова седница. Најавија дека имаат искуство за долги собраниски седници.